Какви све услуги нуди овој инструмент, односно оваа мрежа за бизнис можности, им овозможува на компаниите да направат нивна интернационализација. Таа интернационализација значи дека компаниите стапуваат и остваруваат реални деловни соработки со компаниите од Европа и пошироко, овозможува трансфер на технологија, за кој што подоцна нашите соговорници ќе ни објаснат малку подетално, меѓутоа ги поттикнува малите и средни претпријатија да учествуваат и во европските програми со цел да ги унапредат своите бизниси и да ја зголемат својата конкурентност. Оваа мрежа функционира и има една огромна база на компании, значи на нивни реални понуди и побарувачки кои што се на располагање на сите учесници во мрежата. Исто така се организираат и B2B средби, меѓутоа B2B средби кои што во мрежата ги викаме брокерски настани, настани кои што се строго закажани средби во рамките на некоја саемска или друга манифестација, каде што секоја компанија однапред знае со која партнерска компанија ќе се сретне на таа средба. Исто така, на барање на компаниите се организираат компаниски мисии во одредени земји. Дека навистина постои ваква мрежа и е присутна во Македонија, ние се трудиме сите оние барања за соработка со македонски компании преку најразлични форми да ги публикуваме и да ги приближиме до нашите компании во Македонија. Тие се изразени преку вакви можности за соработка, значи тоа се така наречени профили за соработка и ние ги публикуваме и преку нашите веб портали и преку нашите списанија. По информаторот кој што ви го поделивме, може да видите дека вакви профили се објавени со цел компаниите од членки на комората и пошироко да ги дознаат овие понуди. Значи, станува збор за реални понуди и побарувања кои што се насочени директно кон Македонија или за Македонија. Брокерските настани кои што се организираат се настани кои што ќе овозможат не само да се склучат договори за продажба и купување, туку и договори кои што ќе се разменат информации или се склучат договори за некакви нови заеднички вложувања, за нови истражувања, за примена на нови технологии или за некој друг вид на партнерство во иднина. Фотографијата која што гледате и следните кои што ги видите се фотографии од реално организирани настани кои што сме ги организирале во организација на мрежата во Македонија. Мрежата Европската комисија ја гледа како алатка, инструмент за реализација на индустриската политика во доменот на подигнување на конкурентноста на мали и средни претпријатија, на начин што ќе им овозможи полесно да учествуваат и да учествуваат во европските фондови и да соработуваат. Шестоте партнерски организации не се комори, тоа се универзитети, центри за трансфер на технологии, регионални центри за развој. И сите овие организации, значи, имаат во својата секојдневна дејност да воведат и европска додадена вредност, нешто од што ќе има фајде Унијата како поширока заедница и нешто од што ќе имаат фајде и самите институции и компаниите кои се на терен во дадената средина. Enterprise Europe Network е, значи, инструмент за реализација на таква политика. Претходно беше финансиран од програмата ЦИП, Програма за конкурентност и иновации. Од неодамна ЦИП премина во Косме и дел од Програмата за конкурентност и иновации премина во Хоризонт 2020. Овие програми, значи, се токму тоа е целта. Малите и средни претпријатија да станат поиновативни и да бидат отворени кон научно-истражувачката дејност. Во следниот период, во новиот период, во Enterprise Europe Network Македонија се интегрирани две контакт точки од програмата Horizon 2020. Тоа е контакт точката за мали и средни претпријатија и контакт точката за финансиска помош или Key Account Management, како што е по теркот на Horizon 2020. Конзорциумот егзистира веќе 6 години, одиме во наредниот период до 2020 година. Во тој период влегуваме веќе во другите две програми, во Козме и Horizon 2020. Имаме некои новини. Најголема новина ни е новиот веб портал на кој што директно ќе бидат на кои што македонските компании или македонските клиенти ќе имаат можност директно да си пребаруваат во базите, значи тоа се бази во кои што има неколку стотици илјади понуди за соработка, трансфер на технологии, научно-истражувачки проекти. Идејата на Enterprise Europe Network е да преку сет на услуги во делот на трансфер на технологија овозможи поврзување на некој кој што нуди иновативна технологија и некој на кој што му е потребна иновативна технологија. Главниот фокус ни се малите и средни претпријатија во делот на трансфер на технологии, но секако и некои останати целни групи, да кажеме иноватори, големи претпријатија или научно-истражувачки центри кои што имаат иновативна технологија. Таа иновативна технологија пред се мора да има комерцијален потенцијал, значи да е нешто што може да се примени во бизнис секторот, не работиме со фундаментални истражувања, него нешто што може да се примени во одредено претпријатие за да се зголеми неговата конкурентност на пазарот. Во принцип, најпросто кажано, ако има македонско претпријатие кое што бара одредена технологија за да може да воведе нов производ или нов процес, тогаш се обраќа на мрежата и ние се обидуваме преку сите тие наши контакти да најдеме технологија која што ќе ги задоволи барањата, ќе ги задоволи барањата технички и финансиски на нашиот клиент. И обратно, ако нашето претпријатие има одредена иновативна технологија за која што сака да најде пазар надвор од Република Македонија, односно да најде партнер со кој што заеднички ќе вложи одредени дополнителни средства или ќе го продаде под лиценца, тогаш ние сме тука да помогнеме во тој процес.